На крајот на воената, 1944, во живописното Љубојно, задзвони училишното ѕвоно за првиот час и го означи почетокот на наставата на мајчин македонски јазик. Прво во Преспа, второ во Македонија. Си дадовме завет дека ќе го обновиме и овој светилник, чии ѕидови, подигнати од рацете на нашите мајстори пред 142 години, издржале и војни, и земјотреси, и пожари невремени. И пак се тука, како сведоштво за нас и за нашето јас. Врз темелите на старото училиште, чувајќи ги спомените, започнавме со негова автентична реконструкција и ревитализација во монументален објект кој ќе биде центар за промоција на македонскиот јазик. За таа цел, со одлука на владата, од буџетот на Министерството за култура обезбедени се 32,8 милиони денари. Низ оваа порта, која им одолева на децениите, на крајот на наредната 2025 година ќе влезат лингвисти, педагози, наставници, професори по македонски јазик, љубеници по македонскиот збор. И објектот со имотен лист 55 ќе остане како паметник за генерациите по нас дека темелите на ова здание се историски темели на образованието на мајчин македонски јазик, столбот на нашиот идентитет. Владата, Министерството за култура и Завод и музеј Битола си ја поставија таа задача и во чест на македонските дејци и во спомен на сите просветни работници.